Počnavme ako potok. Potok od stana reka. Реката полека станува се поголема и е на устието со морето. Вама да допомене, ке надојде, како надојде Вардар најпрвин на председателските избори, заедно со коалицијата за подобра Македонија, а потоа ке ги оддува како киша око Крагуевца, што би рекол, овој за кукукулен, мумумулен политичар, и ке си ја врати државата, онаму каде е местото, кај граѓаните, кај народот.